Стариот земјен пат, Делчево Тработивиште, добива асфалт. Интензивно се работи на асфалтирање на овој локален пат во должина од 5,3 км. Патот е со широчина на коловозот од 4 метри, а се поставуваат и банкини и одводна инсталација. Со реализацијата на овој проект се одговара на барањата и приоритетите на жителите од Разловци, Тработивиште и Делчево, нагласија денеска министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и градоначалникот на Општина Делчево Горан Трајковски при увидот на завршните работи на локалниот пат. Министерот Бочварски истакна дека Министерството за транспорт и врски во континуитет продолжува со реализација на програмата за изградба на модерна патна инфраструктура на секаден из државата, а проектот за рехабилитација на локални улици и патишта се реализира со силно темпо. Во Општина Делчево преку овој проект вложуваме средства во висина од приближно 800.000 евра за рехабилитација на локални улици и патишта, кои беа барање на жителите, а пред се артикулирани преку Општината и градоначалникот на Општина Делчево. Со градоначалникот Трајковски денеска се наоѓаме на увид во градежните активности на локалниот пат кон населеното место Тработивиште, за кој вложуваме повеќе од 22 милиони денари. Би сакал да потенцирам дека овој патен правец се асфалтира прв пат. До сега овде немало асфалтен пат. Од огромно значење е ова за жителите на населените места Тработивиште и Разловци, на кои им е единствен пристап до нивните земјоделски посеви. Градоначалникот Трајковски, изразувајќи благодарност до Министерството и министерот Бочварски за континуираната поддршка за реализација на инфраструктурни проекти во Делчево, потенцираше дека со посветен и одговорна работа и со голема поддршка од владата се реализираат инфраструктурни проекти во Делчево. Жителите и на Тработивиште, на Разловци, покрај досега единствената сообраќајница која што ја има, добиваат и друга патна алтернатива. Како одговорна и локална и централна власт, нема да дозволиме на станите кои што се случуваа пред негде околу 8-9 години, најоддалеченото село во Општина Делчево, село Разловци, да биде скоро 2 години отсечено и без соодветна сообраќајна врска. Овој проект, овој локален пат е изграден во рамки на проектот поврзување на локални патишта, кој што се реализира преку Министерството за транспорт и врски, и со финанска поддршка од Светска банка. Во рамките на овој проект, Општина Делчево има добиено средства до околу 800.000 евра и за тие средства има реализирани инфраструктурни проекти. Односно тоа се улиците, реконструкција на улиците Скопска, Орце Николов и дел од улица Острец, како и овој локален пат на кој што се наоѓаме денес. Вкупна должина на сите реконструирани и изградени патни правци е 6,1 км. Министерот Благој Бочварски денес од Делчево најави дека се започнати процедурите за избор на компанији за реконструкција на водоводната мрежа во Делчево, во населбите дел од Милково Брдо, дел од Ново Делчево, по Тесенцевково до резервоарот Чука. Вредноста на проектот е 23 милиони денари. Работите се очекува да започнат во средината на месец јули оваа година.